Тоа беше најновото видео на Виктор Постолов и Театро Бенд. Дечките ни се тука, допатуваа од Кочани, Кочански Орис. Сите сте од Орис? Кочани? Да. А Орис камо? Копани со Орис, Копани со Орис. Орис следниот пат. Следната ерифја. Готово. Точно тоа дека ако сте од Кочани, секој ден се јаде Орис? Не. Па го има, го има на Виктор. Да. Секој ден. Не секако не секој ден. Да. Добро. Ке постанеме како... Но сака на коси очи, да. Кинезите или јапонците сега, јас ги мешам уста. Кинезите са билдери, па они го трошат иначе. Добро, јасно. Неку така настанала ова жолтата раса, жолтите луѓе, косолките, кои им сервирале, стално им сервирале Орис и се. Они пали Орис, пали Орис. И од сораците вака стали, значи... Добар хорче, добро, добро ни дојдавте, дечки. Добро бе, најдеме. Баш ни мило што сме во вашата емисија за прв пат. Да. И се договаравме долго време. Се надам дека ќе биде супер и гледачите ќе бидат задоволни со ова. Како не, со оваа енергија што ја донесовте, тоа се одсликува на големите мали екрани, така да ќе имаат убаво и пријатно попладне заедно сите нели. Апсолутно. Доаѓате директно од вашиот град? Како во Кочани врнеше денес? Ладно. Ладно. Како и тука. Како и исто, како и тука, секаде мислам исто. Тмур. Да се преку океан. Да. Како е таму? Македонија е една мала наша. Секаде исто. Секаде исто. Имате супер повод, нов спот, интересно парче видео, убава песна. И каде се тоа е снимено, затоа што видов некои интересни моменти, а не можам да предпоставам точно кај би било. Или тоа е тајна? Па, не е тајна, можеме да откриеме. Од Марс се деталите. Од планета на Марс. Па, вака, тоа што у ствари не изгледа како планета, нели, че се како Марс. Тоа е, у ствари, брана Калиманци во Македонска каменица. Да. Сега пресушена. Се во тој момент браната, мислам и уште, уште е пресушена. Има вода, ама малку на дното. Уште немаше дождови кога снимавме спотот и како што можете да видите, земјата е пресушена, како испукана. Фактички ние сме на дното од браната. Баш така. И на дното од езерото. Тоа беше. Не беше ризично за снимање, не? Не. Па, не. Нема вода, не. Толку суво беше да можеше автомобил да влезе, слободно, комотно. Да. Така да, тој кадар е, што е главен усвари кадар, да, тој е усвари главен кадар, кај што се појавуваме ние тројца, членови на мен. Имавме среќа со времето тој ден. Холивуд да не ја вида сцената, ово дека тука има да направите на сцена во некој вон свемирски филм, сигурно. Да, инаку другите локации се, кај што е шумата, тоа е на Пониква, на Осогово, на Литовски центарот Пониква близу. Имаме овде во Скопје, некои... Да, значи неколку градови, неколку локации. Партизанска е тоа, да. Таму и друго... Каква Скопје, друго... да си ти не си го препознаа својот град? Собата... Не догледам, знаеш, кај имам диопте. Не догледам добро. Па носи ги во собата е хотел Амор Кочани. Нашите пријатели од хотел Амор Кочани. Упс, фактурата како го иде. Како годи за реклама, ваше да метна. Може да делите тројца да полуваке. Некаде кај нас, у близина. Тука некаде. Како е да се музицира кај нас? Наеднаш наплив на многу пејачи, многу бендови. Има ли за сите простор, има ли интерес, како е со свирки во вашиот град, одите ни с цела Македонија? Еј, многу сериозни фаци направивте са. Ова се одонија малку потешки прашања. Еве, Маријан, па, ние сме сите тројца на исто мислење, дека имам место за сите. Има место за сите, има место за сите и во музиката, и во свирките. Балканот е едно многу музикално место. Значи, ние свириме музика од сите страни, особено тука на Балканот. И странска музика, и секаква така да... Мислам дека ако професионално се работи на работа, како што ние се трудиме, дека има место за секој и за сите. И дури и во нашата бранша, и во музиката. Да, има секаде, имаме добри колеги со кои соработуваме, тоа не е никаков проблем, бидејќи сме сигурни дека има место за сите нас. И во музиката, и во свирките, и секаде. Настапуваме на секаде низ Македонија, низ нашиот крај највеќе. Заедно има... сите како комплет, или? Да, да. Ние сме тројци, у ствари, Театро Бенд, значи Сајзер, гитара и јас.
Инаку има конкуренција кај нас во Македонија, има конкуренција како и секаде, али сега секој проба да си го најде својот пат едноставно, да, да успее преку некоја своја страна, преку некоја своја гледиште и тоа уствари има многу конкуренција, али некако сите сме слични, али никој ист. Секој оригинален на свој начин. Да, секој оригинален на свој начин. Да, баш така. Да, значи секој си води по некој свој енергија бидува. И да. Публиката тоа го препознава, не може да. Да. Па фактички да. Секој има своја публика. Да. На некој начин. И ако може да се видат истите ликови и на свирка на некои наши колеги, секако тие што сакаат да не слушнат нас, секако доаѓаат кај нас на свирка, без разлика каде и да настапуваме. Бидејќи нашиот репертуар е многу шаренолик и имаме секакви композиции, значи ју, рок, странски, до највеселото. И веселите ги имаме. Зашто ќе почнеме во студија? Сега со што ќе не почне света. Па може да отсвириме еден. Па не, чочек. Тоа ќе го оставиме. Гитар чочек. За 20 на дена, нека да предново годишни ги прослави. Посебни пригоди. Издавави, да. Може да отсвириме една песна од Владо Георгиев, Штаби пријатели мои, што всушност јас си имам правено како кавер пред некој време во летниот период. Ајде. Све си радила по своме, ниси мене питала. Говорила си да сам луд, само да би схитала. А ја, шта сам могао ту, да делим све на пола и да опростим, добра волја је ту, ал не могу никада. Шта би, пријатели моји, да се напијем сад, се да разбијем, да прича цјели град. Шта би рекли добри људи, да заплачем сад, да те оставим за увјек. Саму и да те не жалим ја. Да се напијем сад, све разбијем, да прича цјели град. Шта би рекли добри људи, да заплачем сад, да те оставим за увјек саму. И да те не жалим ја никада. Така убава лежерна балада која што прилега баш на времето сега надвор во врнежливо есенско. Уште едно каминче тука како момто. И капенце. Обично, како што кажавте самите, секој има по нешто што се разликува од останатите. Според вас, знам дека е најтешко да се зборува за себе, ама според вас, што е оно што ве одвојува од останатите? Што е препознатливо за театро бенд? Па може би харизмата. Ми се допаѓа одговорот. Може би харизмата што ја имаме, може би односот што го имаме со собствениците на сите локали кои што настапуваме, со колегите, може би немаме суета во нас, а тоа на кај нас многу често се многу често го имаме, многу често можеме да го сретнеме. Немаме завојувани односи тама со никого. Така да, не знам, може би едноставно секогаш се трудиме да одговориме секаде каде што ќе добиеме покана за настапи. Чист образ, чиста работа едноставно и приземеност. И приземеност, да, и квалитет. Значи тоа се трудиме да доста работиме да на тоа да го донесеме на секоја свирка квалитет. Да. Тоа пред се, ипак ние сме
мислам од име на јавни настапи, каде што народот, луѓето треба да препознаат нешто добро, да слушнат пред се, заради тоа што ипак ние сме бенд, одиме да направиме забава, да направиме журка, едноставно, сите да бидат задоволни. Сега нашата... пред се треба да имаме и квалитет, нели? Да... Абсолютно. Нашата поента ни е целовитост, да имаме компактност, да сето тоа да прозвучи, не ни треба да се издвојува, не знам, некој со вокал, може би нешто да двои, или може би некој со виртуозност. Ние имаме идеја сето тоа целовито и компактно да прозвучи. Вистински, онака, како треба. Браво. Да има онака што се вели разбирање пред се и меѓу вас и нели добра енергија за тоа да го пренесете на публиката. Нели, бидејќи некогаш знаеме и денот не ви е окей, имате 300 грижи и проблеми, а сепак луѓето дошле таму да се забавуваат и нив не ги интересира. Како тоа успевате да го покриете? Може би тоа изгледате ведро постојано, може би тоа и најбитно. Нешто налик на вашата работа. Да, нас исто ни е. Верувајте, да. Може би тоа и најбитно, едноставно согласноста меѓу себе, флексибилноста. Не се дружиме само како за свирка, после да неки ако се видиме. Ако тоа изгледа, ако тоа изгледа меѓу нас супер, веројатно тоа и луѓето ќе го гледат така напред, нели? Ако ние меѓу себе имаме неразрешени проблеми, веројатно тоа се одразува и напред на аудиторијумот. Да, да, да. Така и ние со Тино, кога сме скарани, гледачите одма знаат. Кога сме скарани, вака комуникација. Мейлови во продолжение. Добро, секој ден заедно, тоа и нормално на крај пукне. Природно е, да. А понекоја сака да биде главна и сама на емисија, па и дозволува. Да, ево, во петокот бев главна, гледачите вика, не ти треба, тој сама си најдобра. А добра беше. Не е лоша, да не са... Не, да не ме сванете повече. Какви има, не е лоша. Кој е најдобар меѓу вас тројца? Па тоа тоа кажа пред малку, нема надпреварување. Ама сакам да ги патам на така. Нема најдобар, секој е добро. Колегите зашто служат? Видате ли зашто служат колегите? За да те издадат. Секој си има своја улога едноставно и се труди да... Сите сме дел од... Мозаикот и на крај сликата е таа. Затоа и таков впечаток оставаме и на свирка. Затоа и функционираме повеќе од 5 години. 2014. Да, од 2014. Ова ви е единствена занимација или... На мене да, паралелно. Музиката ни е единствена занимација. Сите сме дипломирани музичари. Стварно? Да. Јас и Маријан работиме, предаваме во основно музичко училиште во Кочаница. Јас уствари уште не сум следната недела. Ајде, ајде, малку. Дипломираните си и ти са. Следната недела треба да. Ама го броеме во дипломирани. Испити официјално се. Да, да. Браво, браво. Инаку они се професори, веќе. А строги сте со учениците? Не. Никако. Музичко треба да им е задоволство, едноставно да не бига, да ги натерате да уживаат. Музичко ликот да тоа, тоа. Тоа е. Да. Во главно музиката не е целосна преокупација на сите, затоа што најдобро е да го работиш тоа што го сакаш. Да. А ние го баш така и го работиме тоа што го сакаме. Заедно музицираме, заедно пееме, заедно свириме. Настрана од музиката јас имам домашно студио, значи песната е правена и снимана кај мене. А, што нараз... разнително? Да? Па, да. Да, не да бидејќи нема клуч на студиото, значи ако сакаме можеме да седеме од сабајле од јутро до сутра. Да. Значи и бевме отворени сите кон идеи, сите заедно работевме на целата песна. Значи сите заедно дававме идеи, бидејќи песната сигурно спремаме, па сигурно има 2 години. 2 години сигурно. Да, да, значи тлеело. Долго време тлее, па први се менуваше аранжманот, па додававме некои нови работи, испробувавме нови сосема работи за да прозвучи вака како што звучи сега. Идејата ни беше да биде нешто модерно, а нешто лесно. Достапно за секој. Достапно, да може секој да лесно да го запомти, да влезе во уше. Лесно да влезе во уше, да. Не ни беше тоа беше Виктор, бидејќи тој го напише музиката и текст. Па веќе кога сме тука, ајде да кажеме, значи текстот и музиката се мои, аранжманот е на Маријан Стојменов и е снимано во негово студио. Ке искористам приликата да го поздравам и Кристијан Георгиев, значи тој е виновникот за ова прекрасно видео, значи негово видеото изработено негова страна. Млад талент од Виница. Да, млад талент кој веројатно добро доправа, да.
Точно. Ке искористам исто приликата да ги поздравам нашите, така да речем, спонзори, помагатели во овој проект, кои ни излегува во пресвет и многу сме им благодарни. Тоа се Клариса Балкан, хотел-ресторан Амор и печатница Европа 92. Три фактури, четири фактури. Порека се качите во маркетинг. Првата ја минусираме, по една на секој. Иако ги има, нели, на видеото се. Да, да, ги има на видеото. Инаку да ги спомнем и Марина Костадинова, која пееше пратечи вокали. И секако Леа Ристич се појавува во видеото сушности «Мојата девојка». А, браво. Така колесно, нели? Да. Да. Да нема камги да рече која е вас, ако губите. Да си биде на чисто. Да. Си ништо, ни пропаѓа прашањето сега. Си кажа. Од кога Јасмина стана дел од вашиот бенд? Кој? Јасмина. Знаев дека ги изгурнам. Читам на гитарата нешто Јасмина. Ја помислив на тоа од преско беше. Јасмина е само во вакви прилики. Друштво. Пропато во емисија. Да, Јасмина, браво. Јасмина. Промоција на Јасмина. Убаво музицира Јасмина. Добре. Дечки, за крај што би отпеале. Нешто странско, нешто македонско? Па, нешто наше може. Може, може македонско, да. Да. Тоже прелеске? Километри, Владко. А, километри, добра. Може, ајде. Да броиме километри. Километри одам дале далеку од тебе. Километри бројам дале далеку од тебе. Далеку од дома, далеку од се што има, се што има. Најдов фотографија во црно бело, а на неа ние сме заедно на денот. На неа гледам среќа, на неа гледам се што имам, се што имам. Ми фали тој мирис на јоргован, ми фали, фали тој мирис, мене душа да ми гали. Ми фали за велик ден јас да си дојдам, ми фали да сум дома, ми фали тој мирис на јоргован, ми фали, фали тој мирис, мене душа да ми гали. Ми фали за велик ден јас да си дојдам, ми фали да сум дома. Најдов фотографија во црно бело, а на неа ние сме заедно на дено. На неа гледам среќа, на неа гледам се што имам, се што имам. Ми фали тој мирис на јоргован, ми фали, фали тој мирис, мене душа да ми гали. Ми фали за велик ден јас да си дојдам, ми фали да сум дома. Ми фали тој мирис на јоргован, ми фали, фали тој мирис, мене душа да ми гали. Ми фали за велик ден јас да си дојдам, ми фали да сум дома. Браво! Браво, дечки! Браво! Приво! Оваа песна секојаш ми буди носталгија, посебно кога е отпеана вака добро. Ви благодариме за енергијата која што денес ни ја донесовте, за убавите одговори, за најхаризматичните одговори, би кажале. Да. И веруваме дека ќе се гледаме за вакви убави работи. За нова година ангажирани сте веќе? Да. Каде ќе бидете? Во Кочани. Не смееме од фактура. Фактура да кажем. Ми се допаѓа. Не ги научи. Во Кочани сме, да, во Кочани сме, ресторан Амор. Оп, петта фактура. Нај, да речам. Ти ги плаќаш сите. Да. Кај него оди, да. Кај него сметка. Ке плакаме, не е проблем. Па, од тезгата за нова година, таман ќе бидам. Па да, мислам дека ќе бидеме на чисто. Репертуарот е веќе готов, спремен, знаете. Да, спремен, се е спремен. Готвени, да, сме подготвени. Ние сме играни. Благодариме на вас што не поканите во вашата прекрасна емисија. Се надеваме дека ќе гостуваме пак.
повторно. Абсолютно. Ние ќе се потрудиме да направиме нешто ново во скоро време, некој нов производ. Треба. Треба, чекаме. И да дојдеме пак. Да. Може, да. Може така. Посакуваме многу успех. Да. Среќен пат за Кочан и благодариме што допатувавте на вистина. Благодариме на поканата. Фала се гледате. Спасија си ги заборави шопинг кесите денес. Таму мислам дека гледате малку пазаревме денес пред емисија. Може вие да тркнете до... Ели Софа, ако ви се допаѓа она што ги имаме во нашата студија, имаме, знаете дека е од таму, често не прашуваат и да кажеме за да не биде после дека не сме спомнале. Не може гарнитура да ставите во една ваква кеса, но имаат и големи кеси, вие само изберете. Сучници и нешто такво. Да, може. Како и да е, да кажем, да. Ке ми фалиме, ке ми недостасуваме до утре, 16 часот, секој работен ден, знаете. Утре пак со тебе? И кој ќе те трпи? Јапонец ќе станам. Довидување.